Градоначалникот на главниот град на Македонија објави дека Средното училиште Марија Кири Склодовска ќе добие нов дизајн. Откако учениците се пожалија од студот во зимата и жештината во летниот период, Скопје реши да реагира и по цели 50 години истото да биде реновирано. Работиме еден мега проект кој што ќе чини 44 милиони денари, кој што опфаќа целосна замена на ова стакло кое што нити е економски ефикасно, нити можеме да го затоплиме училиштето. Шилегов и директорот заедно се согласија дека беше неопходна реконструкција, бидејќи учениците со години се жалат на временските услови. Училиштето ќе добие еден целосен нов изглед, ултрамодерен, европски, ќе биде изградено со стакла во боја, термални стакла во боја и алуминиумски профили, кои што ќе овозможат и европски лук, изглед на ово училиште, меѓутоа и сериозно ќе ја зголемиме економската ефикасност. Со реновирањето ќе бидат заменети прозорците, а и од кровот ќе биде извадена стаклената волна која е канцерогена и ќе биде заменета со еколошки панели.